Пчелари со регистрирани минимум 10 приземени пчелни семејства ќе имаат право да аплицираат за субвенции. Ова одлука ја донесе владата, која велат дека ја донесле по препораките од пчеларите. Според Министерството за земјоделство, ја направиле оваа измена со која досегашниот минимум за регистрирани преземени пчелни семејства од 35 се намалува на 10. Ова значи дека сите пчелари кои имаат регистрирано минимум 10 преземени пчелни семејства ќе имаат право да аплицираат за субвенции. Инаку струмичките пчелари велат дека ковид пандемијата се одразила и врз пчеларството. Имавме проблеми во почетокот кога беше карантинот, меѓутоа наидовме на разбирање од Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство. Ни издава согласности со кои ние пчеларите можевме да се движиме во периодот кога ваеше карантинот и немавме некои поголеми проблеми околу нашите активности на пчеларниците. Меѓутоа кризата си го прави своето и покрај тоа што нашите производи порасна интересот за купување, ни се зголеми продажбата. Ова година немавме многу добри резултати во пчеларството, бидејќи климатските промени си го прават своето. Имавме екстремно високи температури во лето, а во пролет екстремно ниски температури со големи и обилни дождови, што допринесе оваа година да имаме под просекот приноси на мед и други пчелни производи. Законските измени за минимум 10 преземени пчелни семејства за добивање субвенции значат стимулирање на пчеларството како битна сточарска гранка, велат од Министерството, која според нив ќе придонесе за поголем рурален развој. Истовремено ќе го зголемиме производството на мед и пчелни производи, а тоа на нашите простори има долга традиција која ние со ваквите мерки ќе придонесеме да се развива уште повеќе, додаваат од Министерството. Висината на директните плаќања по преземено пчелно семејство изнесува 600 денари по пчелно семејство.